Во овој предновогодишен магичен период сите она што го сакаме и што ни е потребно е чарапчиња со новогодишни мотиви. Токму Quick Socks веќе 6 години поред се лидери токму во нашава земја за оваа тема, односно сите оние најубави чарапчиња кои што ќе ги видите со новогодишни мотиви произлегуваат токму од нив. А задолжена за тоа е секако креаторката која што ги создаде нели овие чарапчиња, Драгана Лазарска. Драгана, ги ти посакам добро и убаво утро. Навистина ми е чест што еве во овој период ќе имаме можност да позборуваме и за новогодишните чарапчиња. Како се роди пред се идејата за Quick Socks? Идејата за Quick Socks се роди пред 6 години. Кога првпат се присуствувавме на новогодишниот базар, на првиот новогодишен базар во Скопје, на плаштадот во Скопје, се разви како еден нов иновативен бренд, домашен, од домашно производство, во склоп на нашата семена компанија, која што понуди нови уникатни дизајни на новогодишни чорапи и се до ден денес се уште постоиме и традицијата продолжува. Така, лидери сте буквално во овој период, сите ве бараат, сите сакаат нели да си имаат чорапчиња со новогодишни мотиви. Како се создаваат? Работиме, имаме тим, креативен тим кој работи на самите дизајни секоја година, но покрај тоа што вложуваме премногу во дизајните, имаме преку 200 различни дизајни на чорапи, исто така вложуваме многу љубов и труд во самите пакувања, се со цел тие да бидат уникатни и да бидат спремни за подарување до крајниот купувач, нормално и да носат среќа и радост во домовите. Така, буквално мислам дека имате и за секоја возраст, за кого се наменете, машки, женски, деца, возрастни? Па, имаме од 0 до 65 плюс години нормално, така да кај нас на штан можеш да забележиш од пензионери како се купуваат за самите себе, па се до за нивните внуци, мајки, тинеджери, а нормално и најпоклонувани сме за колегите, нормално за Секрет Санта. Да, сега доаѓа нели тој период на и на лотарии во фирмите, па така што еве нели уште еден предлог како можете да си олесните, да си го олесните подарокот, а нели да не сгрешите. 6 години веќе сте застапени во земјава, што велат еве клиентите низ годините? Па нивната лојалност и традицијата што секоја година се навраќаат и купуваат повторно и повторно е доволно мерило за нас дека тоа што го правиме е на прав пат. Секоја година се трудиме, работиме се понапорно и понапорно за истото, се шириме на многу локации за се полесно да бидеме достапни до самите клиенти. Но и оваа година, како највеќе, работиме со фирми, каде што они нарачуваат свои кастам чорапи со нивно дизајн и нивно лого и ги користат како репрезентативен материјал. Колку вам, Драгани, од самиот почеток, од кога почнавте нели да излегувате на пазарот, колку кај нас еве луѓето ценат млади креативци еве како што си ти, колку даваат поддршка еве за еден ваков мал бренд? Искрено, јас на почетокот мислав дека нема да бидеме поддржани, но со текот на годините се повеќе и повеќе не поддржуваат нашата уникатност и тоа што колку ние вложуваме во самиот бренд, луѓето го препознаваат, но и ние се трудиме се покреативни, покреативни да бидеме со текот на годините. Така да секоја година еден од нашите партнери е Тиноски, со кој секоја година соработуваме и креираме нови различни дизајни, он за шолје, а ние за чорапи, правиме колаборации, исто така правиме колаборации со вино и чорапи, се за да задржиме уникатноста на самиот производ. Да, но вистина убаво кога и ве млади креативци и мали бизнеси си даваат подршка нели едни со на други, па дури и соработувате за да имаме еден поубав нели новогодишен подарок за нашите најблиски. Каде можете ве да ве најдат во овој период сите оние кои што ќе се одлучат дека Quick Socks ќе биде подарокот кој што ќе го подарат на своите блиски?
Моментално имаме 5 активни штандови, тоа е во City Mall спроти Плекафе, во Eastgate Mall спроти Божиновски, во Zebra Mall кај Тинексот, во Capital Mall на самиот влез и во новиот Cam Mall во Ѓорче. Исто така може да не најдете во продавницата на Тиновски, каде што има исто така голем избор на самите чорапи. Секако може да си нарачаат и онлайн, доколку сакаат, доколку не им се шета, нели, низ трговските центри. И која е вашата желба, бе, како се развивавте низ годините, па која е вашата новогодишна желба на Quick Socks? Нашата новогодишна желба за оваа година е да се прошириме на, покрај тоа да внесеме што повеќе љубов и среќа во домовите и насмевки, нормално, да се прошириме кон други пазари. Оваа година првпат можам да кажам дека се проширивме во Хрватска, каде што Quick Socks брендот е сега застапен и таму. А се надевам дека со текот на годините ќе одиме во поголеми, на поголеми пазари и се повеќе и повеќе клиенти ќе бидат задоволни. Се надам дека ќе ви се исполнат новогодишните желби и ви посакувам уште многу успеси во иднина. Ти благодарам многу за поканата. Мило ми е дека можев да споделам нашите приказни.